како наш голем маш, фатил глушец зао паш, па го вртел, па го сучел. Знаете на кого мислам, така? Оној познат како Љубави, на оној бугарскион лева рака десен джеб Бојко што му рече, нели, Љубави. Пил раке и јадел посебна салама со граѓаните, пренесуваат по владините портали кои работат на ликот и делото на преседникот на севернава држава. Поред неговите изјави за граѓанството за време на предизборната 2016 година, насловот на веста би требало да биде вака: Председникот заедно со народот, наречен од негова страна стока. Епа со таа стока председнико мезел млада детелина и пиел вода од кофа. Слаки, ти си јадеш вино на пондила, тревка, зопца, јачмен, водичка, овој од кофа бе, Слаки. Мези млада детелина и од јонџата мези со граѓанството. А знаете дека млада детелина е многу опасно да се пасе, затоа што нели после од јонџ од младата детелина стоката се дуе. Може да пцоиса, не сериозно, ако се смеам. И ако сакаш да и направиш попис после на стоката, да им пукнал овој меот од детелината. И нема попис, мислам не можеш да ги попишеш. Отишла јабана. И сега наместо тој да се бави со државнички работи, секој ден се шета по Западна Македонија, веројатно нели се чувствува должен за гласовите што ги доби од Али Баба и од ликот што ја прогласи короната за умрено, за да биде нели лево сметало и послушник на Зоќе Муртински Almighty Unfuckable, наместо да биде председател на сите граѓани. И сега се промовира со финти, темек не му е проблем да јаде посебна салама со неколку чипирани СДСМовци, додека Бугарија го однесе и последниот македонски идентитетски атрибут и ги побугарчи Гоце Делчев и царот Самуил. Но што да се очекува од човек кој велеше дека народот ќе му ја извади душата на оној што ќе го смени името, а самиот тој учествуваше во таа промена на името? Карактер е тоа бе! Карактер пар екселанс! Баш како Бојко Љубави. Ама Бојко за Бугарија душа би ни извадил, ама ти Љубави за Македонија ништо не би извадил. Ништо. Гола вода. Веројатно ти мислеше кај ќе му оди душата на оној кој ќе го смени името. Стварно, председниче, кај ќе им оди душата на тие што го сменија името на Македонија, а? А кај ќе им оди душата на оние кои што ставаат семејни насилници, кои тепаат жени за амбасадори, при тоа велат, па нема врска тоа, бе, па што ако тепал жени, па само еднаш е осуден за тоа. Значи од еднаш не се стануело насилник, а ова ако тогаш се стануат еднаш, се стануел на работа од еднаш. Тачерина се стануел. Абе нешто мене ми е познато оваа приказна. Од еднаш не се стануело, нели, ви текнуе? Епа, не се стануе ни председникот еднаш. Затоа ти два пати се кандидираше. Вториот пат со Амин на овој од исламската верска заедница што јасно кажа дека наредил по џамиите да се даде абер ти да си председник. Тоа така е еднаш, само регуларна, легално, европски. Европски, тоа е по сите европски стандарди. Кога нели од позиција на верски лидер, кога им наложуваш нели на своите овој верници за кого да гласаат, тоа е многу по сите стандарди на европските овие гласачки машинерии. Така. Затоа сега благодарници на сите страни од тебе кон зелените еколози, дури и градоначалничкава на Тетово која спискала 20 милиони државни пари, ја испрати амбасадорка во Европа, бе. Опасен си, знаеш, ти е. Мора да ја кажеш фала. Па и ги памтиш говорите од Тетово 2001 против славо македонците, ги памтиш што збореше, памтиш, па ти тогаш беше портпарол во полиција, ако добро се сеќаваме, така? Да, бе, председателе, бе, па ти у полиција работеше, бе, да, бе, видиш, како. Ти текне дека у полиција Слаки работеше, председател, ти текне, па да, пише нормално дека ти текне, бе, да, знаеш ти тоа, стока, јонџа, детелина. Вие у полицијата сте супер, морам да признаам, полиција на Северна Македонија, двојазична.
све у главите на ВМРО-вците, а и у разузнавање сте добри. Само понекогаш ги мешате ингеренциите, тие што треба да работат надвор, а се по твоја юрисдикција шпинираат дома. А и тоа руски дипломати, нели? Па самиот Таче го кажа тоа во интервју. Ама кој го заболе за тоа? Бе, битно да власта да си тече ова. Тоа што народот очи неќе да ви види, тоа што судството има 8% доверба кај народот, тоа што ќе немаме леп, зетин, струја, газ, ако имаме инфлација, криминал, безработица. Што ти е гајле бе за тоа, мислам, глупости. Битно Зоки и пријателите од калето да се среќни бе, кој го онади народот, па нели народот е стока, бе, бе. Таа е од детелина, од детелина, немаме детелина, можеме кактус да пасеме, не е проблем. Ако Киро Глигоров како председател беше чиста десетка, Борис Трајковски одлично деветка, Хорхе малце послаб, така. Бранко па уште послаб за двојче. Ти си бе брат чист кеца, бе Бандера! Бандера! Што викаат во Прилеп, Бандера, знаеш ти Миле Машала, све што видел напучено, го е бао. Пази да не те види Миле Машала, многу си ми некако изложен. Мај, Миле Машала, гај го Миле Машала. Да видиш, Джумер кој ја раскажува таа приказна. Се што видел напучено, све ба. Ко сите позиции, значи, падна бе, човек, како да ти кажам, на испитот председател, падна. Ните бива за надвор, ните бива за натре. И ако се случи сам да излезеш на избори со својот лик и дело, а не со некакви бугарски возови, со, нели, помош од косовски автобуси, мислам, од содржинава на косовските автобуси, ќе бидеш оддуван ко балон со хелиум и никој нема да те памти, барем ние не македонците, овај. А овие други ќе викаат супер ни служеше, бе, одличен дечко, мислам. Ние, а она, мислам. Едноставно, човек, некои луѓе го немаат тоа во себе што се вика Македонија, а добро служат. Да, добри се за тоа, мислам. Слуга покорни! И тоа е таки наплив на инспирација, не ми зимајте за зло. Епа, овде е обратна тезава. Вие што сте елитата сте слуги, а ние стоката држиме до себе. Вие елитата сакате да клечите и да правите хонолулу, ние сакаме да пружиме отпор. Мала разлика, ама многу битна. Значи и стоката понекогаш знае да биде многу